Кон крајот на 19. век во Македонија се појавил гемиџискиот кружок. Гемиџиите биле таен македонски терористички кружок составен од повеќе млади македонци, револуционери, анархисти. Раководителот на кружокот Јордан Попјорданов, Димитар Мечев, Константин Кирков, Илија Трчков, Владимир Пингов, Ѓорги Богданов, Милан Арсов, Тодор Органџиев, Богдан Богданов, Илија Попјорданов, Алексо Минов, сите од Велес, како и Павел Шатев од Кратово, Марко Бошнаков од Охрид, Начо Стојанов, Гоце Чанев, унгарката Ана Шапец и други револуционери го составувале овој кружок. Повеќето од гемиџиите биле интелектуални младинци на возраст од 18 до 22 години, кои доброволно се здружиле меѓу себе, формирајќи го кружокот под влијание на Македонскиот таен револуционерен комитет. Формирајќи се како македонски револуционери, гемиџиите се стремеле да ја заинтересираат европската јавност за моменталната состојба во Македонија и преку индивидуални акции да ги предизвикаат големите сили да интервенираат во прилог на ослободувањето на нивната татковина од турското владење. Постојат повеќе верзии за тоа како овој кружок го добил името гемиџи. Една од нив вели дека гемиџиите сакале на символичен начин да кажат дека тие биле луѓе што веќе се откажале од животот и ја пуштиле својата гемија во бурното море, со што или ќе успеат да извадат на брегот или ќе ја разбијат од карпите. Нивната саможртва требало да ја убеди Европа дека народот што е способен да раѓа такви херои е достоен за човечки живот. Никој, освен нив десетина, не знаел што точно подготвуваат и како ќе ја изведат својата акција. Тие се подготвувале да се жртвуваат за Македонија и освен своето дело не сакале да остават никаква трага за себе си во историјата. Серијата напади кои ги изведоа гемиџиите во април 1903 година врз францускиот брод Гвадалкивир, Отоман банк, филијалата во Солун и низа други, останале како потсетник на борбата на македонскиот народ за слобода од турското робство. Гемиџиите биле верни до фанатизам, еден кон друг, и не чувствувале потреба за водење документација. Тие не објавиле ниту еден весник, проглас или нешто слично преку кои на јавноста би им ја соопштиле својата програма и средствата на нивната борба. Податоците за нив ги оставиле двајцата од останатите живи гемиџи, Павел Шатев и Тодор Органџиев. Ова се доволно причини да се потсетиме на гемиџиите кои оставиле траг во македонската историја. Гемиџиите го најдоа своето место и во проектот Скопје 2014 со свој споменик кај реката Вардар близу камениот мост. 7 4,5 метарски бронзени скулптури се работени според идејното решение на Ангел Коруновски. Поставени се на бетонски постамент обложен со бронза и релјефи. Се судрив со една тематика многу специфична, кај што требаше да одлучам дали ќе направам уметничко дело или една скулптура која што ќе биде буквално покажување, значи на гемиџиите, на нивното движење. И се одлучив да направам еден концепт, значи една модерна скулптура која што ќе биде урбана скулптура, значи скулптура за сите времиња. Ова е современа и урбана скулптура за сите времиња, која нема грб и може да се гледа од сите страни. А самата гестикулација на ликовите ги изразува нивните карактери. Скулптурата на гемиџиите ќе продолжи да живее и понатаму и да раскажува за нивните дела и македонската историја.